Со дефиле на транспарентите со екопораки и поставување на инфотабли во коритото на река Отиња, учениците од основното општинско училиште Гоце Делчев во Штип денес ја започнаа кампањата под мото «Запали дрво, изгасни живот». Преку оваа кампања сакаме да ги информираме сите наши сограѓани и да подигнеме еколошката свест за последиците од шумските пожари на планината Плачковица, но и на околните шуми. Кампањата е во рамките на проектот, програма за заштита на природата во Македонија, кој е координиран од Хелветас и Фармахем, а стратешки партнер на овој проект е Центарот за развој на Источно-планскиот регион. Носител на оваа кампања е Штипското основно училиште Гоце Делчев, односно учениците кои се амбасадори на природата, и истите беа обучени и добија сертификати од специфичната кампања за луѓето се работи, која исто така е во рамки на овој проект. Шумите се белите дробови на нашата животна средина кои го апсорбираат јаглеродниот диоксид, а испуштаат кислород. Кога ќе исчезне едно дрво, исчезнуваат цели зеници на живи существа, што живееле во него и околу него. Ово исчезнување влијае на близките екосистеми и на биодиверзитетот, кој понатаму се рефлектира на неговата одржливост. Одржливостот значи можност за продолжување на здравиот живот во здрава животна средина. А пак заштита на природата значи одржливо уредување и користење на суровините. Шумите се сметаат за природни богатства и тие се користат како суровини во индустријата, а исто така се место за развој на екотуризмот. Тоа значи економска придобивка на нашиот град и околните места. 70% од пожарите се случуваат поради човечко невнимание и затоа мораме да запометиме дека природата повеќе не е потребна нам, отколку сме и ние нејзи.